Според извештајот на Фондот за здравствено осигурување, зголемен е бројот на лекови издадени со рецепт. Директорот на Фондот Орхан Рамадани рече дека во споредба со минатата година има зголемување за 9%. Според него, најмногу рецепти се издадени во југозападниот дел од Македонија. Бројот на лекови што се издаваат на товар на Фондот за здравствено осигурување и расходите за лекови имаат континуиран тренд на раст. Така, во 2015 година на товар на Фондот во аптеките се реализирани вкупно 21.129, 626 рецепти за кои ФЗОМ изводил средства во висина од 2 милиарди и 425 милиони денари. Во извештајот на Фондот посочено е дека има недостиг на аптеки во североисточниот дел на земјата. Од друга страна, има зголемување на бројот на аптеки во Скопје. Во руралните средини имаме 68 аптекарски станици, 3 рурални аптеки и 6 подвижни аптеки. Согласно програмата на владата за достапност на лекови до сите граѓани, за разлика од 2014 година, кога бројот на аптеки бил 717, што значи дека во 2015 година значително е зголемен бројот на аптеки, особено во руралните средини. Инаку во 2015 година разгледани се вкупно 1432 барања за инвитро од страна на комисијата формирана во рамките на фондот. Од нив 1284 се нови барања, што значи зголемување за 10% во споредба со 2014 година.